Каде? Сега тој начин. Насекаде во светот на 27 март се одбележува Светскиот ден на театарот. Сите влюбеници во театарот, оние кои се бават со него професионално, но и аматерски, се потсетуваат на неговата значајна улога во општеството и уметноста, но ги потенцираат и предизвиците и потешкотиите со кои секојдневно се соочуваат. Според театарџиите, овој таканаречен коректор на општеството во моментов е во криза. Секојдневните настани кои го потресуваат светот и влијаат негативно на општата состојба се отсликуваат и во театарот. Дали и како се одбележува 27 март во Тетово, дали граѓаните воопшто се запознаени со значењето на овој датум и колку тој значи за актерите и режисерите во Тетово? Ги прашавме неколкумината кои веќе долги години се дел од оваа дејност. Ја лично мислим дека 90% од граѓаните во Тетово не знаат дека 27 март е денот на театарот. А дали нешто превземаат актерите за да се обележи овој ден, барем што се однесува во Тетово, ја колку што знам, еднаш или два пати ние имаме организирано представа во рамките на овој ден, а годинава, за жал, нема такво обележување. Барем што се однесува до мене, тоа од оправдани причини е. А за другите не знам, али ја колку што сум информиран, мислам дека нема ништо, никаква активност да биде во поглед на тоа да се обележи денот на театарот 27 март. А што се однесува до тоа, зошто е тоа така, мислам дека најголема вина имаат и медиумите, но и самото образование по однос на тоа дека театарот како културна гранка, можам слободно да кажем, многу малку е фатена со образованието, а медиумите исто така многу малку пак дава простор на културата и конкретно на театарот. И заради тоа луѓето не ни знаат дека 27 март е денот на театарот. 27 март, Светски ден на театарот. Ја дур не почнев интензивно да се бавим со театар, искрено не ми значеше тој датум многу, ми значеше 28, пошто една моја братучетка имаше роѓен ден на тој ден. А кој почнав интензивно да се бавим со театаров, видов дека стварно постоело Светски ден на театарот, ама кај што се обележува на некое друго место, условно да кажем, по некои подруги услови, отколку нашиве. Иако за овој ден нема некоја посебна свеченост, Владимир Јовановски вели дека театарот во Тетово се слави во текот на целата година. Па јас не верувам дека е општо познат во градот, но за разлика од останатите градови, каде што не би ги броил Битола, Скопје, Велес, значи градовите кои, Струмица, кои имаат свој театар матичен, Тетово сепак се двои од останатите места, затоа што Тетово театарот го слави преку целата година. Тетово како театарски град и хорски град не е место кое што театарските представи се реткост. Тие се, можеби, не се доволни, но се присутни во текот на целата година, така да театарската култура како таква има свое место во Тетово. На театарот влијаат општествените состојби и нема никаква прослава за 27 март, вели режисерот Саше Серафимовски. Сметам дека 27 март како ден за поголем дел на театарџиите во Македонија не значи ништо, а камоли за обичниот народ. Не знам, најверојатно е тоа времето во кое што театарот се креира и кога во театарот влегуваат општествени состојби кои што прават да театарот страда. Сметам дека, особено за тој ден, ако разговараме стриктно као дата, некоја фамозна која што ни светот провејува како свечен настан, барем за влюбениците во театарот и оние кои го работаат театарот генерално, тука не случува ништо. За годинава сѐ уште нема најавено премиера на театарска претстава во Тетово. Кај оние кои што се бават со оваа дејност, застапени се делумно песимистичките погледи за насоката во која се движи театарот во Тетово. Слична е и состојбата на глобално ниво, според пораките на светските актери и режисери. Но како што вели рускиот режисер Анатолиј Василиев во годинешната порака за 27 март, театар имало и секогаш ќе има.